Скупскиот основен суд наложи стражарно приведување на градоначалникот на општина Шуто Оризари, Курто Дудуш. Одлуката е донесена откако Дудуш не се појави на рочиште на кое требаше да биде донесена пресуда за случајот во кој тој физички нападнал странски државјанин. По три дена одложување на процесот, денеска на рочиштето не се појавил ниту Курто, ниту неговиот адвокат, пошто судот наложи за идното рочиште тој да биде донесен со полиција. Одбраната воопшто не доставила информации за отсутство од денешното ручиште, пошто од МВР се бара Дудуш да биде стражарно донесен. Адвокатот на тужителот, Насер Рауфи, смета дека Курто Дудуш не го почитува судот и според него, Дудуш си дава слобода да прави што сака и ја злоупотребува неговата функција. Денешната главна расправа се одлежи од причина што ниту бранителот, ниту пак самиот обвинет не дојда. Не присесува без исто да го оправдат евентуално со некој подносок. Ова не е прв пут вака што се случува, очигледно дека обвинетот го подценува судот, одбегнува да дојде, денеска требаше да имаме завршни зборови и секако објава на пресудата. Мислам дека се става над законот, е очигледно, ја користи, ја злопотребува, паркнеше можно слободно кажам, функцијата која врши и одбегнува да дојде. За следниот пат, закажана за 20 октомври, судијата даде наредба за негово приведување. Да биде навредата за судот поголема, Дудуш не беше во судница, но беше во судот. Со телефонот врака излезе од зградата на основниот суд во Скопје. Кога ја виде екипата на Алфа, телефонот го стави на уво во обид да разговара со никој, но молчеше и се смешкаше. Дудуш и денес пред камерата на Алфа избега да одговори на прашањата што јавноста ги очекува од него. И покрај обидите на Алфа и низата прашање за градоначалникот на Шуто Оризари, за сега ниту еден одговор. Господине Дудуш, зашто се криете од јавноста? Граѓаните на општина Шуто Оризари ве бараат, нема да искоментирате ништо? Дали со вас разговара вчера кога ви се јавив на вашиот телефон? Зошто не ми се пријавивте? Дали е точно дека сте нападнали уште еден граѓанин? Господине Дудуш, нема да искоментирате ништо? Господине Дудуш? После три дена молкот општината Шуто Оризари, по вчерашната сторија на Алфа, каде вработени од општината ни се заканија и не избрка од зградата, денеска конечно се јавија за став. Данчо Арсов, помошник на секретарот, првично се јави во редакцијата на Алфа и побара директно да разговараме. Тој вели дека не се сигурни дали луѓето кои вчера не избрка се вработени во општината, бидејќи првиот спрат во зградата не бил под нивна надлежност. За фиксните броеви на општината, кои се официјални, вели дека не биле исклучени, туку недостапни поради некој дефект кој наскоро ќе бил надминат. Подоцна во кус разговор, не опомена разговорот да не биде објавен јавно. Пред два дена во основниот суд во Скопје беше одложен и друг случај против Курто Дудуш. Во случајот во кој тој физички и вербално напаѓа негов поранешен соработник, кој беше откриен преку видеото кое го објави порталот Лидер. Во аудио снимката се слуша Дудуш како навредува и му се заканува на лице со име Сеат. Се слушаат и звуци кои наведуваат дека градоначалникот на Шуто Оризари го удира лицето Сеат.